Катедралната црква Света Софија ги крие остатоците на Самуиловата патриаршија, која пак е изградена на темелите на Свети Климентовата црква. Се предпоставува дека тоа е втората Свети Климентова црква изградена во Охрид, чии остатоци до ден денес не се пронајдени, а се бараа меѓу другото и на просторот на Плаошник, кај првиот храм на просветителот. Фрапантните сознанија за Алфа ги открива иминентниот историчар на уметност Гоце Жура, кој долги години, заедно со колегата Паско Кузман и академик Грозданов, ја истражуваа Света Софија. Втората Климентова црква мора да ја бараме под или околу Света Софија и на крајот како последно градежно деание би рекол е Самуиловата патриаршија. Подаѓањето на Лав, сме на мислење дека Лав е рушит Самуиловата патриаршија до нивото на темелите на Света Софија и изградува денешната Света Софија. Жура појаснува дека грчкиот архиепископ Лав, кој на црковниот престол во Охрид се задржал до 1056 година, ја уништил и првата престолнина на Самуил на Свети Ахил во Грција. Повикувајќи се на пишувањата на грчкиот археолог Муцополус, кој 30 години го истражувал ова светилиште на Самуил, запишал дека Лав го уништил првобитниот живопис и на овој Самуилов храм. Затоа ние сме на мисли, значи подоаѓањето во Охрид, тој го уништува Самуиловиот храм и затоа ден денеска, значи, немаме никаков податок за овие две цркви. Значи, двете се уништени, немаме живопис. Значи, тој живопис во Свети Ахил од времето на Самуила и овој во Охрид бил, значи, од наши македонски зографи и сликана и немаме податоци кои како изгледале тие тој живопис. Академик Грозданов воздржан, но сепак не ги негира овие важни откритија. Паско Кузман, археолог, кој што таму вршеше ископавања под темелите, кој што при кое што се откриени доста нешта, и да го то откриеното документираме и да го објавиме, па да се виде од кое време е тоа што е. Знаете, Света Софија е постара од 11 век. Она е катедрала на најголемите охридски поглавари. Во 2004 година при поставување на инфраструктура на јужната страна од катедралната црква Света Софија се откри фреско живопис и икона. Жура се сомнева дека тоа е многу вредна икона на Свети Климент, една од ретките во светот, и оти на фреско живописот е насликан Свети Климент во молитвена положба. Истражувачите се единствени во ставот дека истражувањата на Света Софија мора да продолжат, бидејќи таа е мистично за православниот свет, а зборува за значењето на Охридската архиепископија, но и за Македонија, од аспект на нејзиното обстојување.